Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија континуирано и посветено работи за зголемување на стандардот и унапредување на правата на работниците. Во изминатите 4 години, просечната плата порасна за 6000 денари. Во истиот период ја зголемивме минималната плата од 9 на 15.400 денари. Ќе ја зголемиме и на 18.000. Парламентарното мнозинство, предводено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, се обврза и ќе обезбеди донесување на измените во Законот за работни односи, со кои се предвидува 92% од вработените во недела да одмараат, а 8% од работниците за работа во недела да добиваат додаток до 100%. Работниците и синдикатите се во право кога бараат деблокирање на законите кои се во интерес на работниците. Меѓутоа, како што е познато, пратениците од опозицијата во изминатиот период упорно го блокираат донесувањето на измените на Законот за работни односи и на други законски решенија во интерес на работниците. Ним воопшто не им е грижа за работниците и нивните права. Тие се желни за гола власт, што впрочем и го покажаа пред целата јавност со своето однесување изминатите денови. Недела неработен ден, повисока минимална плата, се реализираат со парламентарно демократско мнозинство и стабилна влада предводена од СДСМ и тоа ќе се случи во наредниот период. Почитувани, блокадите и опструкциите на опозицијата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, повторно ќе бидат поразени. СДСМ и парламентарното мнозинство ќе обезбедат недела неработен ден, повисоки плати за работниците и, како и досега, ќе продолжат да работат во интерес на сите граѓани на Република Северна Македонија. Ви благодарам.